Предлог ревалансот на буџетот, вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставревски го објасни, им го предложи на пратениците членови на Комисијата за финансирање и буџет. Како што веќе кажа, ребалансот на буџетот е поттикнат од вишокот на средства на приходната страна на буџетот, остварени во првите 6 месеци од годината, а ќе бидат наменети за реализација на повеќе капитални проекти, како и за зацврстување на социјалната стабилност. И како што најави токму во вестите гостин е вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставревски. Добар ден, министре. За почеток, корекцијата на државната каса што предвидува? Па вообичаено ребалансите, барем во изминатите години, се правеа заради помалку приходи, меѓутоа оваа година имаме подобри околности во делот на прибраните приходи. Околу 10 милиарди денари повеќе приходи имаме во однос на 2014 за првите 6 месеци, а околу 6 милиарди денари повеќе од колку планираното. Со оглед на бројните мерки, политики, проекти и активности на владата во изминатиот период, корекцијата на буџетот, односно ребалансот сега, се прави со цел тие средства, околу 6 милиарди денари, да ги распределиме за реализација на одредени проекти кои што ќе помогнат да се подобри животот на граѓаните или да се реализираат одредени инфраструктурни проекти и слично, со цел, значи, да парите бидат искористени на најдобар можен начин. Зашто точно овие 6 милиарди денари ќе бидат распределени? Добар дел од средствата оди за реализација на капитални проекти, бидејќи со тие проекти се поддржува економскиот развој. Да спомнам неколку, за 370 милиони денари го зголемуваме износот на средства за гасификацијата од Клечовце до Штип, значи тој проект ќе се одвива со позабрзана динамика со овие средства. 377 милиони денари обезбедуваме за изградба на водоводи и канализации ширум Република Македонија, значи во сите општини во Македонија ќе има повеќе пари за изградба на водоводи и канализации за да се постигне порамномерен регионален развој. 220 милиони денари одат за реконструкција на училишта и спортски сали, значи ќе има повеќе училишта што ќе бидат обновени, реконструирани и повеќе изградени спортски сали. 60 милиони денари одат за дополнително за реновирањето на Гоце Делчев студентскиот дом, таму имавме предходно 90 милиони денари, сега ќе има вкупно 150 милиони денари. Ќе има доволно средства за исплата на зголемените студентски стипендии, ќе има доволно средства за исплата на зголемената социјална помош за 10% што ја направивме, за зголемените плати во МВР и слично. Значи, распределбата на средствата е направена на оптимален начин со цел да се постигнат сите ефекти. Со ребалансот на буџетот, какви се очекувањата за економскиот раст годинава? Ребалансот на буџетот мора да го рефлектира она што се случуваше досега, а тоа што се случуваше досега е првиот квартал беше добар со 3,2% раст, меѓутоа вториот квартал заради пролонгирањето на политичката криза во Македонија, како и грчката криза која што имаше одраз врз состојбите во еврозоната, растот на економијата ќе биде понизок и индустријата и слично го покажува тоа. И затоа ние отидовме со една реална проценка дека нема да се оствари првичниот пораст на брутодомашниот производ од 4%, сега одиме со 3,5%, што е просек некаде меѓу проценките што ги направи Европската комисија, ММФ и Светска банка. Сите тие проектираа меѓу 3,2 и 3,8 и затоа и ние сметавме дека со 3,5% реална проекција правиме за растот на економијата. Благодарам, министре, што бевте гостин во вестите на Канал 5. Само уште на крај да спомнам, 1,2 милиарди денари повеќе средства се предвидени со ребалансот на буџетот за капитални проекти. Комисијата за финансирање и буџет продолжува со работа во 15 часот со аманманска расправа.